Осмото издание на Акто фестивалот се отвори со Адеј Автор, кореографско деби на Вероника Валдес во продукција на танцувачкиот театар од Љубљана. Тој представа ки се именува Дан потем. Исхајала па сам из... Просечен човек ретко се наѓа во ситуација во која неговиот живот и постојање е ставен во директна опасност. Сепак може да се каже дека стравот, всушност, го контролира човековото постојање во светот. Дури и во случај на основниот страв за нечиј живот, инстинктивните реакции може да се инхибираат и контролираат преку разумни реакции и рационален избор во нашето однесување. Стравот е непријатен, но животот без него е невозможен. Се плашиме од многу работи. Токму е таму потекна идејата да го направиме овој перформанс. Се плашиме од промени и сакаме да ги сочуваме работите токму онакви какви што се. Првата вечер продолжи со ов програмата во Акто Кафе Јагода и диџеј сетот со Сонја Исмаил. Темата на овогодинешното издание на Акто 8 беше Час по природа и општество, во чии рамки се проследи кураторскиот проект насловен Живи библиотеки, архиви на граѓанската непослушност на Ивана Васева, Филип Јовановски, Јованка Попова. Главната официјална програма која што се однесува на кураторскиот проект Живи библиотеки, архиви на граѓанската непослушност, кој што се состои кон принципот на градење на библиотека од преку граѓански концепт на поклонување на книги на граѓани кои што сметат дека се битни да се прочитат денес во овој денешен општествено социјален политички културен контекст. Поделени се на две целини, едната е Вагнер или конструкција на современи митови, а другата е Захарија Шумлянска, символ за пожертвуваност и активизам. Што преку овие две целини поканивме гости од различни области, уметници, теоретичари, филозофи, активисти, кои што ќе дадат придонес во контекст преку нивното делување во контекст на оваа библиотека и ќе поклонат книги во скоп на овие теми, кои што понатаму преговорисме со некои институции од град Битола, да ни дадат некој каче, физички простор, каде што ќе сместиме оваа библиотека, кој што ќе може секојдневно да се надоградува и преку кој ќе се креира различен дискурс од оној официјални, од кој што се учи во школу и кој што така да не е принцип на директна демократија, принцип на хоризонтална хиерархија преку учесниците, волонтери и граѓани кои што ќе се пријават, ќе се обидеме да направиме една организационна структура кој што ќе расти, ќе може сама да си постои независно од фестивалот. Така. Вториот ден беше во знакот на две читачки групи со гости од земјава и регионот, како и повеќе уметнички проекти, кои се од перформативен, но и едукативен карактер во рамки на кураторскиот проект. Првата, критика на политиката на собственост и граѓанството, која ја водеше Бранимир Стојановиќ од Учител Незнајко и неговите комитети од Белград и читачката група Поставтономен интелект и линии на одлетување од депресија, која ја водеше Артан Садико. Ов програмата оваа година сочинува македонски бендови кои се сметаат за заслужни за обновување и одржување на македонската независна електронска сцена и кои не само што ги следат светските трендови, туку и храбро се споредуваат со светските имиња кои доаѓаат од локалните сцени на големите градови како Берлин, Лондон, Њујорк. Значи настапуваат вечер во Чваре, Мачки, Томи Бојажи, Кристијан Петровски, а од бендови се ха-ха-ха и ДЖ. Значи тоа се македонски бендови, електронски артисти, диджеи кои што цело време се присутни на сцената и цело време одржуваат сцената и на секаков начин приоднесуваат да се одржи сцената во Скопје, во Битола, во други градови. Мислам дека покрај тоа, без разлика колкав е буџетот на фестивалот, мислам дека треба се работи во секој случај на квалитетна програма, а не на програма со голем буџет и со публика која што не го разбира добро тоа. Значи треба да се работи на тоа да се донесе што повеќе, значи македонски артисти да бидат активни тоа. Концерт одржа The John и ха-ха-ха, а диџеј сет Чваре, Мачки, Томи Бојаджи и Петровски. Па, доаѓам обитала многу пати, али ова до сега го неам доживеано. И се не знам дали фали колку се дешава ова често обитала, али вечер ова што се случува е стварно нешто неверојатно. И покрај дождливото време, битолчани одлично се забавуваа во филмскиот град. Секоја година ов програмата на Акто се одржува на различни локации, простори, алтернативни места низ градот. Третиот ден продолжи со лекција број 5, исцртување поезија, која ја водеа Христина Ивановска и Јане Чаловски. Идејата за оваа креативна работилница е да се подсетиме ние возрастните и да споделиме со нашите деца избор од убавити и проникливи песни и раскази, напишани од македонски автори, како Васил Куновски, Волчен Умчески, Оливера Николова, Стојан Тарапоза и други.
Акто наградата оваа година беше изработен од авторите Вук Митевски и Владимир Лукаш. Организаторите одлучија да има награда за сите учесници, како што сите во изминатите денови ја градеа живата библиотека. DJ Set има Виктор Ристевски и Горан Тех во кафе Бар Јагода. Акто фестивалот е регионален фестивал за современи уметности во Битола, кој што вклучува визуелни уметности, изведувачки, музика и теорија на култура. Фестивалот се организира од 2006 година, а главна цел е да ги отвори културните рамки на современото општество преку нивно повторно компонирање и дефинирање во нов контекст. И оваа година Акто беше дел од Битфест под покровителство на градоначалникот магистар Владимир Талески.